Дојди да разговараме, да те прашам за ова. Еве го уште еднаш. Меѓународна заедница, председник Европската унија и САД, особено во контекст на последната во Охрид, така наречениот Преспа диалог форум, каде што добивме порака од висок американски представник дека преспанскиот договор е завршена работа. За вас е завршена работа преспанскиот договор? Видете, Момировски, се додека сум јас ВМРО, не може да биде завршена работа преспанскиот договор. И се додека постои ВМРО, не може да биде. Дојди да ми објасни што значи тоа додека сум ја ВМРО. Па ти не си ВМРО, човече. Ти наш поима што е ВМРО.